ова што претходно го кажав, ви го поставувам, премиере, првото прашање. Се надевам ке слушнете и ке внимавате, премиере, додека ви го поставувам првото прашање, бидејќи верувам дека ќе излезите и усмено ке ми го одговорите истото, премиере. Ја како да се зборувам кога премиерот не ме слуша и си прави селфи на телефон. Продолжете вие, продолжете. Треба да внимавате на моето прашање. А дали вие си правите селфи на телефон или не, тоа е ваш проблем. Продолжите моја обврска да менаџирам со седницата. И нема да дозволам одговорница да се шират лаги. Значи нема да дозволам се шират лаги одговорница. Да кажете дека него имаше телефонот во раце и не правеше. Значи, јас сум согласно деловникот надлежен да водам грижа за ред во. Значи, продолжите со. Седете, председателе, седете. Премиер, седете. Продолжите со прашањето. Председателе, 3 пати ви реков, внимавајте на поставеното мое прашање. Вие не внимавате. Дозволете сега, јас да ви го поставам прашањето, а вие ќе одлучите дали ќе го одговорите или не и дали имате спремено материјал за да го одговорите ова и истото да го прочитате како што читате цел ден. Што направи во изминатиот период Советот за унапредување на образованието и науката? Колку состаноци имате одржано? Кои заклучоци сте ги донеле? И дополнително, дали и колку сте платени? Вие како председател треба да одговорите на ова. Благодарам на прашањето. Прво сакам да побарам од вас да ми се извините за невистината која што изнесовте, бидејќи јас вас ве следев со исто должно внимание со кое вие ме следите мене кога јас зборувам. И второ, немаше никакво правење на селфи што можете да го видите од камерите и доколку се придржувате до кодексот на наставник како што сте, тогаш ќе треба да станете и да ми се извините за тоа што го кажавте. Бидејќи јас да го направев тоа, ќе ви се извинев. Второ, Советот за... Како? На вас никад не би ви се извинал.